Табанот, батка, не е као мишка. И поред тоа, што ако и они мишката не се перат подугачко време, попримаат слични особини, разбираш. За разлика од мишката, која е поосетлива на промени на температура и треба да се пере секој ден, табанот се пере по потреба, за да не би дошло до оштетување на заштитен слој што се ствари измеѓу него и чарапата. Тој шо? Значи, Да кажем, ја нешто. чекај, после чекај. Добро, значи, се поставува питање кога е табанот спремен за перење, односно за плакнување. Тоа, батка, се испитува со една многу проста операција. Прво, се соблака чорапата, се сгужува у облик на локтица, затим се удира од зид, и ако остане лочка над зидот, онда нема дилема. Табанот е спремен за перење. Тој шо? Кажи. Да кажем, ја нешто. Чекај после. Добро. Најбитна операција, ватка, у хигиена на табан, ти е стругање. Стругање се обавува со специјален камен за табани, некои го викаат камен за пети, али тоа е погрешно. Правилен назив му е камен за табан или рок табан, во оригинал. Тој шо? Да кажем, еден бит. Чекај, Мики, после чекај. Добро. Го има у сите големини, уопште не е скуп и у сите могучи форми и тоа у зависност дали се користи за стругање на нормален или на дуст табан. И нарочито има ефекти кај особи што носат најлон чорапи за шопо успешно облакање на истите, разбираш. Втора операција, ветка, кај хигиена на табан ти е сечење ногти. Сега, на прв поглед, ке си помислиш дека они немаат врска со табанот, разбираш, али тоа е заблуда. Они се ветка многу битни за уметнички дојам, нарочито кога сме на плажа. Нормално. Тој шо? Кажи ми. Да кажем нешто. Чекаме после, чекай. Добро. Сечење ногти, ветка, углавном се обавува со ножици, а не е исклучена и употреба на мотор цангла, цвик цангла, а може да се употреби и хебла и бонсек. Тоа у екстремни случаи кога содржината ќе ја потисне формата у втор план, разбираш. И на крај, батка, кога ќе се обави стругање и сечење ногти, значи, пристапуваме кон перење, односно заплакнување. Се препоручува... Да кажем нешто. Чекај бе, Мики, чекај бе, Мика. Добро. Се препоручува трљање со мека спужва, при што треба да се удри акценат на простор помеѓу прсти. Тоа е ова. Пошто таму обично има најголема концентрација на непожелна содржина, разбираш. И на крај, батка, табаните се стакло, чисти, истругани и сечени ноктите. Се зима пешкирче, специјално за бришење табани. Се облака чиста чорапа, нова, ако има. И она е, батка, спремна за наредно ударање од зид. Да кажем себе вид. Ајде бе, Мики, кажи, аман. Си биле двојца другари, иделе по улица и едниот... Бубе, тргни се понатака, утоп ке се напиш. Беге. Заборај тој бате.